Проектот за управување со речниот слив на Брегалница продолжува со реализација на активности за подобрување на состојбата со скапоцените водни ресурси во Брегалничкиот регион. Со проектот се опфатени сите 15 општини од сливот, а целта на активностите е да се подигне јавната свест за големото значење што водата го има за нашите животи. Во тие рамки, проектот на 2 и 3 јуни организира дводневен настан под слоганот „Вода за живот“. Првиот ден, на 2 јуни, е замислено дел од општините во Брегалничкиот слив, заедно со учениците од основните училишта, да чистат речни корита и тоа е замислено како еден мал натпревар меѓу општините и училиштата, со цел да се разбуди свеста на децата и на сите други за важноста на одржување на чистотата на водотеците. Замислено е најдобрите училишта, оние кои што ќе соберат највеќе смет, да добијат и пригодни награди. Вториот дел од активностите ќе се случуваат в среда на плоштадот во Виница. Во 11 часот ќе бидат доделени наградите за најдобрите фотографии и цртежи што пристигнале на конкурсот на тема „Вода за живот“, а потоа на истата локација се планирани игри, цртања и изработка на макети од текот на Брегалница и други содржини за најмладите. За повозрасните граѓани пак се организира испитување на квалитетот на водата во Виничкиот регион. Ги покануваме луѓето да донесат одреден примерок на вода која што ја користат, која што во соработка со Виничкото јавно комунално претпријатие ќе биде испитана во однос на физичко-хемиските параметри и на граѓаните ќе можеме да им кажеме колку е таа вода што ја користат добра за употреба. Значи, ги повикувам со тоа граѓаните од околината на Виница, кои што користат вода од разни извори, па и од водоводот Винички, да донесат еден узорак на вода, отприлike пола литар до литар, за испитување. Тоа ќе се одвива се на градскиот плоштад во Виница, а потоа, освен оваа манифестација, имаме и едно стручно предавање, кое што ќе биде направено од страна на експерти од Земјоделскиот институт и кое што ќе се однесува на добри земјоделски практики и наводнување, како и една тема за оризот. Стручните предавања за водата и нејзината примена во земјоделството ќе се одржат во просториите на општина Виница со почеток од 12 часот и 30 минути.